Кога дојдоа на власт, прва работа што ја направија беше да ја тргнат кованата у градот пред влада. Но сега, цели 7 години подоцна, се кријат зад полициските метални барикади. Илинденска повеќе е затворена, отколку отворена за сообраќај. Протести, штрајкови пред владата, стана секој дневие во Македонија. Незадоволството на граѓаните од власта на СРСМ и ДУИ расте во сите сфери на живењето. Протестираат студентите, протестираат пензионерите, административните работници, родителите, гневните за случаите во онкологија. Нема ден, а во Скопје, но и во останатите градови, некоја улица да не биде затворена. Оти народот веќе нема каде да се обрати. Зошто државата не ги заштитува граѓаните, сметаат дел од познавачите. Политичкиот аналитичар Александар Пандов за Алфа вели дека имаме распад на системот, а државата е на колена. Според него, во недостиг на грижа на државата за граѓаните, тие основните човекови права ги бараат на улица, затоа што друг начин нема. Напластените проблеми кои што ги продуцира ова неспособна и корумпирана власт години, овие 6-7 години на назад, еруптираат во моментот. Имаме незадоволство на секој план, здравствен, образовен, судски, обвинителски, афери се нижат недела за недела, ден за ден. Имаме едноставно распад во моментов на системот, за жал, и државата е во на колена. Според Пандов, решение за спас на општеството се избори, бидејќи како што вели, владата на СРСМ и ДУИ се грижи само за себе, а не и за граѓаните. Незадоволството кое што зрачи од тие протести против оваа актуелна власт се шири се повеќе и повеќе. Луѓето се тотално разочарени, се, да не кажам, фрустрирани од немоќта на државата и живење во две брзини, една за актуелните ни властодржци и за сите нас останати. Ние сме во втора, трета брзина во која не имаат ставено. Сето тоа на крајот од денот мери ќе се рефлектира на наредните парламентарни избори кои што и во редовен термин да се за не повеќе од 5-6 месеци. Секој понеделник е резервиран за протести за жртвите на онкологија, црвена боја, жални пароли и барање за правда за сите засегнати во случајот. Така беше и вчера со транспаренти за болните физиолошки раствор, за пашите амнестија, граѓаните пак го покажа своето незадоволство. Вчера протестираа и студентите од правните факултети заради новите измени на кривичниот законник, а утре пред владата ќе се најдат и пензионерите, а идната недела вработените во обвинителствата и судовите.